четврток 16 март, кратки вести во 12 часот. Информацијата дека во јануари во Охрид се издадени 52 одобренија за градба и планирана изградба на 68 станови е помеѓу најчитаните на Facebook профилот на Охрид Прес. Читателите во најголемиот дел од коментарите потенцираат дека постои реална опасност Охрид да стане град со мал број жители, а со најголем број станови по глава на жител. Дел потсетуваат дека секој парче земја во градот се користи за изградба на високи згради и дека истите се лоша слика за Охрид. Бараат почитување на сите постоечки законски регулативи и ставање ред во оваа област, затоа што со односот на изградбата и побарувачката без оглед дали е реална или вештачка креирана, прави цените на метар квадратен да стигнуваат до огромни суми, често и блиску до 2000 евра по метар квадратен. Денеска истекува рокот кога Владината комисија за употреба на имиња треба да донесе став и да го достави до Министерството за правда во врска со прашањето за преименување на Бугарското здружение Ванчо Михајлов од Битола, заради усогласување со измените на Законот за здруженија. Охридското здружение Цар Борис III пак достави допис со барање за усогласување на работата и за него постапката е во тек. Согласно Законот за здруженија и фондации, донесен по скратена постапка во ноември лани, бугарските клубови се обврзани да побараат пререгистрација или во спротивно им се заканува укинување. Рокот за поднесување на барањето истече на 16 февруари. Викендов Охрид повторно ќе биде во фокусот на вниманието. Српскиот претседател Александар Вучиќ в сабота ќе се сретне со премиерот на Косово Албин Курти во рамки на диалогот Србија-Косово посредуван од Европската унија. Според агендата, представниците на унијата Борел и Лајчак најпрво ќе остварат одвоени средби со Вучиќ и Курти, а потоа и заедничка средба. Се очекува тие да разговараат и да го потпишат спроведувањето на европскиот план за нормализирање на односите помеѓу двете земји. Времето денес променливо облачно и постудено, дува силен до засилен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 7 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.